другото го забележуваат и од коморите. Македонија е земја на сонцето. Сонцето и не е символ никако. Што е проблемот со тие толку големи административни процедури за да можат да се фотоволтаиците да се инсталираат? Самите компании би сакале да вложат во тоа за да можат да користат енергија од такви обновливи извори на енергија, а тие административни процедури и понатаму постојат. Нели може тоа да се реши некако? Уставно тоа би требало, не знам, тоа, луѓето со тие фотоволтаици на секој чекор би требало да се стават со оглед на сончевите денови во Македонија, преку 200 сончеви денови. Дел од компаниите кои што беа подалеку гледи пред почетокот на енергетската криза, бидејќи да не заборавиме, енергетската криза започна во четвртиот квартал минатата година, и тоа како резултат на зелената транзиција која што се одвиваше во Европа. Односно, гаснење на термоелектраните, гаснење на нуклеарните централи и преминување на обновливи извори на енергија. Дел од компанијата што тогаш инвестираа во сончеви системи, со што денес имаат производство на собствена електрична енергија, која што им ги задоволува дел од потребите, бидејќи базична енергија не произведуваат фотоволтаици. Меѓутоа, дел компанији сега се во фаза на имплементација. Точно е, дека Северна Македонија има комплицирани процедури за инсталација, затоа што такви биле процедурите и никој не ги променил. Па обменувајте. Ние веќе ги поднесовме сите законски измени, потребни за забрзување на процедурите за инсталирање на домашни фотоволтаични системи за резидентијалните корисници и за компаниите до 40 киловати на нивните кровови. Кога на производството. Тие се поднесени во собранието. Добро. Ние упативме апел и како влада, и како економски совет пред се стопанските комори да бидат одобрени во собранието, да не бидат блокирани од опозицијата. Сите тие законски измени се веќе поднесени во собранието.